Hello students, and welcome to today's English lesson. My name is Irma Stavreska and I will be your teacher today. Today's aim of the class is to learn about the form and the use of the verb have got, as well as to revise some of the words we have learned about family members and some of the everyday objects. For today's lesson, you will only need your notebook and a pen or a pencil. So, let's start. At the very beginning, I want to tell you something more about me. Here I am. I have got a very big family. I have got a mother. I have got a father. I have got a brother. And I have got a dog. Its name is Bella. This is my friend Mia. She has got a very big family too. She has got a mother. She has got a father. She has got a sister. She has got a dog. And she has got a cat. As you may notice, kako što možete da zabeležite, на овој слайд јас ви го опишав моето семејство и семејството на мојата пријателка Мија. Кажав дека и двете имаме големи семејства, во кои што имаме mother, мајка, father, татко, јас имам брат, brother, додека Мија има sister, двете имаме dog, но Мија има и мачка. Односно, cat. Кога сакаме да изразиме кои членови ги број нашето семејство, односно, кои се го имаме во нашето семејство, ние ќе го користиме глаголот have got. На овој слайд ви ги имам напишано речениците со кои што ја опишав предходната слика. Како што може да забележите, кога зборувам за себе, односно во прво лице, I, глаголот have got го употребувам во непроменета форма, односно онаков каков што е. I have got a mother, I have got a father, I have got a brother, и така натаму. Втората група на реченици се однесуваат на my friend Mia, на мојата другарка Mia. She, односно та, ни представува трето лице во еднина. Во овие реченици опишувам кои членови ги број незиното семејство. Односно, she has got a mother, дека таа има мајка, she has got a father, дека таа има татко, she has got a sister, дека има сестра. Самите може да забележите дека кога зборувам за третото лице, односно за неа, за таа, формата на глаголот have got ми е изменета. Односно, во англиски јазик, во третото лице еднина, глаголот have got ќе се мени во форма has got. Ако го погледнеме тоа во еден табеларен приказ, каде што ги имаме вклучено сите лица во еднина и множина, ќе забележиме дека во еднина и во множина, во сите лица, глаголот ни останува непроменен. Прво си го употребуваме подметот, односно лицето за кое што кажуваме дека има нешто, потоа ни доаѓа глаголот има, а потоа кажуваме што е тоа што всушност подметот, односно лицето има. Од табелата може да забележите дека третото лице во еднина, односно he, she and it, имаме видоизменета форма на глаголот have got, тука ќе користиме has got. Кога зборуваме за машки лица, за женски лица, или пак за предмети или животни, ќе го користиме глаголот has got со цел да изразиме што е тоа што тие имаат. Покрај тоа што реков дека глаголот have got може да го искористиме да изразиме кој се го имаме во своето семејство, have got ќе го користиме и кога сакаме да изразиме што имаме во собственост. Например, I have got a green car. Имам и зелена кола. I have got a dog. Имам куче. I have got a lot of friends.
Значи, се она што го имате, моливче, гума, пенка, лоранец, куќа, сакате да изразите дека го имате. Ке го користиме глаголот have got, кој што својата форма ја менува во трето лице еднина has got. Покрај тоа, глаголот have got ке го користиме и кога сакаме да изразиме како изгледа дел од нашите физички карактеристики. Например, I have got blue eyes. Имам сини очи. I have got blonde hair. Имам руса коса. Или пак, I have got long hair. Имам долга коса. Исто така, ако сакаме да опишиме некој наш пријател, тогаш, доколку е во трето лице еднина, ќе запомниме дека наместо have got, глаголот ќе смени својата форма во has got. Now, I have a little exercise for you. You need to point at the correct picture. I've given you 6 sentences, ви имам дадено 6 реченици, кои што според прочитаното треба да ги поврзите, односно да ја посочите точната слика. Let's read the sentences together. The first one is, he has got blue hair. Who do you think this is for? Yes, you are right. Number two, she has got red shoes. Who's that? Yes, that's right. Number three, he has got long hair. Yes, this is the person we are talking about. He has got a mobile phone. Што беше тоа mobile phone? Точно, мобилен телефон. And this is the person the sentence is about. She has got a pink jacket. Jacket беше палто. А розово палто носи оваа девојка. And the final one is, she has got a hat. Good job. Now, we're coming to the last exercise. Стигнуваме до последната вежба, каде што вие треба to make out the lines and write sentences. Односно, треба да најдете каде ве водат измешаните линии, до кој предмет, се со цел да формирате реченица што има тој, што има таа. Кога зборуваме за машкото лице, односно тој, речениците ќе ни почнуваат со заменката he. Рековме дека во трето лице еднина, глаголот have got има форма has got, па речениците би почнувале he has got, а ваша задача е да најдете кој од овие секојдневни предмети ги има детето или девојчето. Ајде, дури се обидувате да најдете што има детето, а што девојчето, да се обидеме да ги повториме овие предмети што ви гледаме на сликата. This is a computer. Computer. This is a boat. Boat. What is this? What do you think? You've guessed it right. It's train. This is a ball. And finally, what is this? This is a bike. Now, I will help you and try go along the lines and see who owns what. The boy owns the train, so he has got a... The girl is with the bike. All right. How about the third boy? Yes, it's the ball. And the girl, it goes to the computer. Finally, the boy, oh, to the boat. Како што ја гледате оваа вежба, речениците би сакала да ги запишете во вашите тетрадки, а доколку имате потреба, слободно паузирајте кој овој слайд дури да ги напишете речениците. Во интерес на времето, јас сега ќе ви ги покажам финалните реченици, како требаше да ја завршите оваа вежба. So, he has got a train. She has got a bike.
He has got a ball. She has got a computer. He has got a boat. Well done, everybody. Thank you, and see you in our next class. Goodbye.